Многу сте убави. Супер. Па ајде да ни се претставите сега, да искористиме од каде доаѓате и со што ќе се претставите на оваа Јас сум Вера, нормално сум прилепчанка, мажена во Охрид, во село Мешеишта. Иначе сум прилепчанка од село Штавица, Втори Олибот. А живеете тука, нели? Тука живееме. Колку години? Скоро 40 години. Што подготвивте со колешката ваша? Јас подготвив праски, а колешкава е, нека се каже. Јас идам од Прилеп, поточно од село Бршани, живеам тука во Ешалан. Сега припремив прилепски шерден како специјалитет, да го представиме и Прилеп, крофни и ролат солен за аперитив. Да. Колку се дружите често овде во Ешалан? Јас сум долго време. Добро, ќе ги представите ни. 45 години како сум во Швајцарија. И има ли дружба често, освен на вакви настани, меѓу домакинките, меѓу жените? Има, како не, како не, се дружиме, на кафе си одиме, на игранки си одиме. Прилепчанки на кафе муабет. На кафе муабет. Да дополните уште нешто имате, рековте? Да, дополнувам, таму имам охридско џомлезе. Добро. Имам прилепска сарма. Така. И охридски питурици. Можете да видите. Ете, таа е прилепската сарма. Многу убаво изгледа. Аперитиво е тука, исто. Како се вика ова? Солен ролат. Солен ролат. Да. Баш немам видено џомлезе. Само да не снимате, дури отвораме, срамота е. Добро, добро, ова нема да се дава. Ете го охридско џомлезе. Нормално оди со поголеми формите да се, али јас ги направив помали, затоа што, за да може секој да проба. Тие што не знаеме што е џомлезе, какво јадење? Да, охридско џомлезе, тоа се прави каша од вода, брашно и сол и масло и се печи под вршник. Секое турање се подпекува, па се тура, се печи, до прилепски се вика тури под печи. Ја ви посакувам убаво да си поминете на овој настан и да... Фала исто и вие, добре ми дојдовте и убаво да си поминете. Благодарам.